Инфомакс. Ова се најважните настани во денот во 60 секунди. Јавното претпријатие Дрисла ги замоли градоначалниците помалку да лажат. Кисела вода и Аеродром немале договори за депонирање на сметот. Македонија е стратешки партнер на САД. Коридорите 8 и 10 ќе донесат огромни придобивки за сите граѓани на Македонија, вели амбасадорката Агелер во интервју за Капитал. Кривична пријава против шефот на Управниот суд Бурим Сеидини за злоупотреба на системот АКМИС. Само за основица, без затезни камати, побарувањата против Македонија од арбитражни постапки изнесуваат околу 1,36 милијарди евра. Вкупната сума за споровите би можела да достигне до 1,5 милијарда евра. Украина нема свој став, ги слушаат само големите сили, вели бугарскиот претседател Радев. Канцеларијата за Косово и Метохија соопшти дека претходната вечер била опожарена куќа на Србин повратник во Косово. Од канцеларијата нагласуваат дека ваквите напади врз Србите во Косово се чести и дека властите не преземаат ништо за да ги спречат. Сунак дециден и контра Бајден. Британија нема намера да испрати касетна муниција во Украина. Следете Инфомакс и добивајте ги информациите секогаш први и без цензура.